Продолжениот викенд по повод Денот на револуционерната борба, струмичани ќе го искористат за прошетка до некои од туристичките места во земјава, во соседството, па дури и на некои од европските најбарани дестинации. Туристичките работници велат дека граѓаните редовно шетаат доколку пред или по викендот имаат по некој слободен ден. Најбарани оваа година за празникот се Банско, Боровец и Сандански во соседна Бугарија. Нашите сограѓани се секогаш заинтересирани за прошетки и најчесто ги искористуваат овие празнични понуди кои што ги нудиме за да можат, нели, да прошетат некаде на викенд или да си дозволат некое подолго патување. Во нашата програма сега за престојниот празник за 23 октомври нудиме голем избор на индивидуални програми кои што се претежно тука во нашите соседни земји, пред се Бугарија, значи застапеноста на Банско и на Сандански со, нели, огромниот избор на спа хотели, како и програмите на кај Европа, значи со автобуските програми и со авионски превоз. За европските дестинации цените на аранжманите се со различни цени. Најбарани се, нели, Златната Прага, која што ја нудиме со две опции, значи како автобуска програма и како авионски програми. Авионската програма ги имаме со посета на повеќе места, едната е две ноќевања, другата е три ноќевања. Цените за тие аранжмани се движат, за авионските аранжмани се движат од 299 евра па нагоре, нели, сепак зависи од местото на посета, а додека од автобуските програми се сепак застапени повеќе дестинации, како што е Венеција, со посета на Верона и Фиренца, посета на Чинкве Тере, посета на Будимпешта, Виена, посета на Братислава, така да има повеќе. Според туристичките работници, има струмичани кои сакаат да ги истражат сите европски, па дури и светски туристички дестинации, но има и такви кои некое место ги поврзува со убави спомени и знаат да се навратат повторно на истата туристичка дестинација.